На дневен ред беа неколку точки значајни за областата што ги покрива Советот на општина и општина Тетово. Исто така, денеска беше и извештајот на работата на Советот на општина Тетово за 2016 година, каде пред советниците дадовме извештај што точки се поминати во текот на 2006, каде се спомнати дека имат поминати 34-5 одлуки за легализација, 12 детални урбанистички планови, програми и неколку точки од областа на Советот и општина Тетово. Денеска исто така ние гласавме и за планот за регистрација на учениците за учебната година 2017-2018 и усвојување на два детални урбанистички планови, 57 и 54, исто така и неколку точки за легализација.